Колку кошули имате во вашиот ормар? Сте помислиле ли колку консумеризмот ја чини природата? Модната индустрија е еден од најголемите загадувачи, со околу 6000 тони отпад годишно. Нашата земја, за жал, е дел од таквиот негативен тренд. Може ли нешто да се промени? Може ли животната средина да ќари, а отпадот да биде профит? Гледайте во денешното издание на Разбистри се. Модните трендови се менуваат брзо, а вие посакувате да имате понеколку чифта обувки, фармерки, фустани или чанти. Брзината на менувањето на модата и нејзиното следење создаваат се поголеми проблеми. Според податоците на Економската комисија на Обединетите нации за Европа, модната индустрија произведува дури 10% од вкупната светска емисија на јаглерод диоксид, што е 5 пати повеќе од авиоиндустријата. Покрај тоа, модната индустрија одговорна и за 20% од отпадните води. Може ли да се промени ова? Може ли да се направи уникатно модно парче од материјали кои што веќе биле искористени или рециклирани, или пак од материјали што не ја загадуваат животната средина? Осумина млади луѓе кои се на редовни и постдипломски студии на еден од факултетите за мода и дизајн во земјава успеа да се запишат меѓу наградените на годинашниот конкурс на Британската амбасада во Скопје за одржлива мода. Knowing that fashion industry is one of the biggest polluters in the world, including here textile industry waste, which we know that in year a lot of tons of materials goes to waste and they discard them. So to break this cycle, we need to aim to sustainability. First time this time for me it was creating eco printing, which I always wanted to do because there are many ways to create it. So I chose one that it was comfortable for me to make and I got quite satisfied with it. Сметам дека за секој проблем има и решение. Затоа овој предизвик кој што го имавме на конкурсот ни дозволи на сите да научиме многу. Тоа значи дека сите треба сме свесни дека треба да се грижиме за нашата животна околина и затоа можеме да ја заштитиме и на таков начин што ќе дизајнираме sustainable fashion. Не е толку проширено, не е толку актуелна тема, но сигурна сум дека и ние како млади дизајнери и останатите млади дизајнери дека тоа ќе се прошири, се надевам дека во еден момент ќе имаме само таков тип на реализација. Материјалите кои што ги користав се сите од втора рака, лин и сатен најмногу се користени, исто така и гоблени како додатоци. Кај нас е тешко да се најдат од втора рака материјали, исто така немаме рециклирани материјали. Али може да се најдат од пријатели, фамилија, тешко е да се создаде бидејќи се бара доста материјал, а бидејќи рециклирани од втора рака не може да се најдат толкави метражи на материјал. И материјалите кои што се наоѓаат во отпадоците доаѓаат од некаде. Може да се направи производ кој што ќе биде од zero waste, од отпадоците на материјалите. Тоа е еден креативен процес низ кој што ние проаѓаме, но доколку има желба да придонесеш при заштита на природата, секоја тежина ти допринесува задоволство. I have a small online brand where I recycle and reuse already existing clothes and I resell them. So I try to give a new life to already existing clothes. Make them more trendy. Мислам дека ние како модни дизајнери и главно поради тоа што сме дел од конзумеричката индустрија, мислам дека имаме огромна улога и огромна одговорност кон тоа да работиме етички и одржливо. Тоа значи да употребуваме првично материјали кои што се или од природно потекло или пак од рециклирано потекло, но исто така и пристапот кон кој што со кој работиме кон дизајните треба да биде етички. Самото тоа го пропагира и идејата на slow fashion, односно да купуваме парчиња на облека кон кои ќе се приврзаме емоционално, отколку да купуваме fast fashion, односно повеќе парчиња кои што потоа ќе се фрлат. Веќе еднаш сум работела на проект рециклирање, од кој што ги искористувавме отпадоците од големите фабрики во Скопје за да креираме нешто модерно и нешто футуристичко. Самите креации што учествуваа на Fashion Week Скопје, сега ова претставува еден вид на второ полувреме на истата тема. Се надевам дека со
повеќе вакви проекти ќе придонесеме свеста на луѓето да се зголеми дека мораме да се заштитиме нашата планета. Воопшто не беше тешко. Природата е насекаде околу нас и лесно е да се инспирираш од неа. Тканините кои што се употребени за мојот одржлив костум доаѓаат од завршениот процес на продукција од клон системот и решив да ги нациклирам и со тоа да ѝ давам живот. Модата е наменета за луѓето, а луѓето се дел од природата, така што се е поврзано и дека крајниот резултат од модата треба да биде симбиоза, а не паразитизум. Модата е голема, но уште поголеми се младите умови кои креираат и во исто време се грижат за животната средина. Амбасадорката Рейчел Галовеј горда на креацијата. Well, this year in November in Glasgow, the United Kingdom is co-hosting the world's climate change conference, COP26. This conference will bring together 30,000 delegates from around the world, heads of states, non-governmental organizations, environmental actors, civil society. It will be the largest international conference the United Kingdom has ever hosted. And the reason for this event is that the world is not meeting its commitments on climate change. And if we don't act now, the damage will be irreversible. So what we wanted to do was seize the energy we'd seen in this country from young people to drive forward the agenda on the environment and make real change. So we looked at what the options were. We looked at the fashion industry. On the one hand, it's an industry that causes pollution. On the other hand, it's an industry that's inspiring in the way that it's both changing itself through sustainability and inspiring change in others and creating green jobs. So we reached out to fashion designers in the country and we launched a sustainable fashion competition. The young designers came up with really exciting ideas, how to use old traditions, their grandmother's lace, recycled materials. The winning design, which I'm wearing by Magdalena, she's used recycled materials. She's hand painted the leaves, the natural symbols, so that she's not used dyes. And it's really inspiring and powerful. The main message is that the time to act is now. We have to make this change. So it's really exciting that North Macedonia recently announced its nationally determined contributions, which will be to reduce greenhouse gas emissions in this country by 51% by 2030 against 1990 levels. That's a really ambitious target, and the United Kingdom's really excited to be working with North Macedonia to deliver that target. We're supporting development of the energy plan and the implementation of the plan. We're supporting the preparation of a national development strategy that has climate change at its core. We're supporting environmental governance, green finance, green business, green PPPs. And through all of this together, I think we can make real change. I think they have to. It's young people who are going to be living with the impact of climate change, who are going to be living on the impact with the impact on their environment, on their jobs, on their future. So their voices need to be heard at COP26. They need to be pressuring their governments to make the changes they demand. And since I've been here in North Macedonia, I've been so impressed with the young people I've met. It's not just the sustainable designers we've seen for tonight's event, but the Grow Green Climate Ambassadors, the NGOs, Mladi Hub, the people working in their schools to make change. I've been also really wowed by the Razbistro Say campaign that's actually really pushing forward innovative ideas to make environmental change in the country. And I think working all together, we can make that change now. Во Велика Британија модната индустрија вреди околу 35 милиарди фунти. Вработува околу 900.000 луѓе и е една од најкреативните индустрии во Обединетото Кралство. Сега се соочува со силен притисок да ги намали емисиите на јаглерод диоксид, како и отпадот што го произведува побарање на нови потрошувачи кои што се грижат за животната средина.
I was really impressed when we ran this fashion competition that we didn't need to stimulate the students. All these young people were quite aware of the impact that their industry, their chosen career is having on the environment. But what we hope with the competition itself and the fashion show is that by highlighting some of the issues and some of the alternatives that people can make when they're shopping, that we can help people, the fashion industry, businesses, and consumers themselves reflect on how they can be more sustainable, how they can conserve nature, how they can renew energy, and how they can just make sustainable better practices. I found through this process that the first thing is actually to make conscious choices when shopping for clothes. So for example, when I'm looking for a new suit, do I actually need a new suit? Or can I actually repair an old suit? When I do actually buy something, is it, or should I be thinking about where it comes from or what it's made of? And doing this competition and seeing the designs has made me think about those questions a lot more. And for example, this outfit, which Ava Tanevska made, I think is, when I saw it, it was a winner for me. First things first, it proves that you don't need to sacrifice style and quality for sustainability, which I think that's great. It's a natural fiber, so it's linen, which for me as a diplomat means that I can wear in whatever country I'm in. It's secondhand. And what I really like is this, I think it's called a gobelin on the vest, which comes from Ava's family. So I think because I know how much Ava has put into it and I know where it's come from, that I've got a closer personal attachment to it. So I'm going to wear it for longer and get it fixed. And those are the kind of things that I think if people just think of one thing when they're buying their next item of clothing, then we can help make the world a cleaner and greener place. Во ноември годинава, Обединетото кралство ќе биде домакин на конференцијата за климатски промени во Глазгов, COP26, каде светските лидери ќе треба да се договорат како да се справат со климатските промени на глобално ниво. Македонија мора да биде дел од светската акција за спас на животната средина, спас на човештвото. When one thinks about fashion, the usual images and concepts coming to their mind is aesthetics, creativity, beauty, style, individualism, and many other overall positive ideas. Will it be the case of big designer houses or our local boutique? Through fashion, we all get a sense of art in our everyday life. We get a chance for personal expression, a way we can identify with the others, a way we can choose the shapes and colors of our being, and the surrounding. It's here and surround us every day, whether we notice it or not. It's a given. In the contemporary lives, that it has been with us since the beginning of our civilization. So it's pretty and it's harmless, we think. But it seems like it isn't. At least not always. Not within the standard way of it functioning. When one thinks about it, it's the perfect metaphor of all our habits and normal activities, which we never even reflected on in the past, and considered controversial and problem-free, but that have actually spent the environmental credit. But nowadays, cause environmental degradation, proves to be unsustainable, and one might even say unjust. If we start with the most obvious challenge, how much waste does the fashion industry actually produce? Especially fast fashion, which at the same time is usually the most affordable and tempting choice for the consumer. The numbers seem to be shocking. At the same time, very often, what is labeled as recyclable isn't, or even if it is, it doesn't get to be recycled. Globally, less than 1% of clothes are recycled. It's not just about the waste generated. The textile industry also contributes to the environmental degradation by using water, energy, land and other resources to produce the textiles. Textile production is estimated to be responsible for approximately 20% of global clean water pollution. Fashion industry is responsible for about 10% of global carbon emissions. It's not a question of ambition anymore, it's a question of dedication. I think we're all aware that we have to all do our part. We as a country, we have actually amended our NDC
We are a lot more ambitious than we used to be. We have proposed a 51% reduction on greenhouse gases. But we're a small country, but we're still going to do our part. It's not a question if anymore, it's a necessity, it's a must. So we expect all the other countries to do their most and the necessary to achieve our global solution. Модната индустрија била секогаш дел од тоа како луѓето се дефинираат себе си и другите. На забавата по повод роденденот на кралицата Елизабета II се испрати силна порака. Во собствената модна дефиниција да додадеме грижа и за животната средина. Модата треба да биде безвремена, не трендовска. Купувањето облека треба да биде по потреба, а не заради следење на моден тренд. Врската помеѓу купувачот и парчето облека треба да биде лична. Ви благодариме што бевте со нас и во ово издание на Разби Стрисе.